Денес е точно еден месец, 30 дена, од кога отпочнавме со блокади на регионалниот пат Р1109, каде што ги блокираме сите активности поврзани со изградбата на двете мали хидроцентрали Папрат и Баровдол на реката Дошница, една од најчистите реки во Република Македонија и пошироко. Малите хидроцентрали веќе години наназад се промовираат како зелена и одржлива енергија, меѓутоа праксата во изминатите 10-15 години од она што се случувала на Балканот покажала дека тоа не е баш така. Веќе има бројни истражувања кои покажале дека тие имаат повеќе негативни последици врз локалните екосистеми и локалното население, отколку што имаат бенефит за нив.